А, господине Амди, кога бевте последен пат гостин во Ексклузив, она парче кога кажувате Ексклузив беше највртено на YouTube и на социјалните мрежи. Дали научивте како се вика Ексклузив? Експлозив. Пак е експлозив. Ексклузив. Ретки ми се зубите и така морам да кажам, као некој род што не може да каже, така и ја. На балот што го правевте сега скоро, знам дека поминавте супер. Кажи ми, на 63 години, од каде ви таква енергија? Види, енергијата, значи, целосно, самата по себе си доаѓа, доаѓа затоа што еден човек ако е учен у темпо да работи одувек, и увек самата работа, самото она организирање ти дава апетит и енергија ти дава. Значи, ја кога гледам нешто добро се организира, нешто добро правам, голема гужва, големо светло, ми се исполнува желбата и така ми доаѓа самата енергија. Тогаш одбирате и ромска убавица, оваа година која беше? Оваа година биравме Европска ромска убавица на Европа, имаше пријавени од 15, значи првата го доби, првото место го доби од Германија, за Германија, значи Европа, Бугарија и ми се чини дека од Скопје тука една. А што добиваат девојките кога ќе победат? Па девојките имава овој пат добива, значи, сите три да одат во Грчка, да бидат, имаат 7 дена, имаат по еден телефон, сите 15 добива по еден телефон, значи. Тоа се многу пари? Па, тоа донатори имавме за тоа. Донатор од најновите спонзори. Ферки, да, Ферки дечкото, што го има најновиот телефон. Значи, спонзор беше он за 15 убавици, на сите по еден телефон. И тие, значи, што не пројдоа, и тие добија по еден телефон. Халина специјална доби од бутикот, овој најголем, најексклузивен бутик што беше. Халина, не знам тачно кој бутик. Значи, најубавата Халина за првата убавица остана за нејзе. Сега слушам дека сте актуелни, ќе се кандидирате за претседател. Нас политика не не интересира. Знам дека. Еве прашање до вас, ако успеете да бидете број еден, дали ќе ја легализирате марихуаната во Македонија? Е, сега за тоа, значи, за марихуаната, унапред кажам дека не би пристанал за такво нешто. Па не би пристанал, не би сакам јас да бидам тој виновник за таква работа. Добро. А Путин би го одбрале или американскиот претседател? Па видите, ја носам сега, сега имам две бунди слични. Имам, првата бунда ми е од американскиот претседател Обама, а втора бунда имам иста таква, друга бунда сега, таа е од Путин. Значи, ги менјам бундите од двете. А од природно крзно се? Природно, па. Добро, тоа. Денеска е, нели, 21 век, заштита на животни, не ви е жал да ги носите? Добро, сега тоа е за, сѐ уште не сме влезени во Европа. И најнормално тоа е за Европа. Ние сме сега кандидати за НАТО и за Европа. Нормално, сега за сега е дозволено. Велат дека сте кралот на Кока-кола, а вие сте шеќераш. Пиете ли Кока-кола? Сѐ уште ја пијам, има ова зеро нулта Кока-кола, таа ја пијам, да. Добро. Како би реагирале кога ќе дознаете дека вашиот пријател е хетеросексуалец? Најнормално. Така? Најнормално. А што е за вас унисекс? Па се знае што е тоа. Тоа е јасна работа. Мислам, штом ова, викам, тоа е најнормална работа, се знае што е унисекс. Добро, кажете ми што е. Не би сакал директно да го кажам. Фала ви што бевте гостин во Ексклузив. Јас сум Амди Бајрам, вие гледате Ексклузив 1 ТВ.